Државата мора да им даде поголема слобода на обштините. Ова го истакна министерот за локална самоуправа Горан Милевски, според кој крајно време е да се напушти моделот на институционална и да се почне со функционална децентрализација. Процесот на децентрализација кај нас го нема достигнато нивото на избалансираност помеѓу надлежностите и средствата, и тоа се одразува на работењето на општините. Дека за вистинска децентрализација, освен ингеренции, потребни се и пари, се согласуваат и градоначалниците. Че локалната самоуправа е стремна да одговори на тие предизвици и ние како локална самоуправа Кочани се стремни по повеќе сегменти да влеземе и да преземе дел од одговорноста. И секако со тоа овозможени побрза реализација на проектите кои се од интерес на граѓаните. Пред се тука, мислам, во делот на ингеренциите, во делот на градежното земјиште, во делот на децентрализацијата и во другите сфери, во образованието, исто така, во културата. Но, помалите општини немаат доволен фискален капацитет. Нивните приходи се одвај 14,22% од вкупните приходи на сите општини. Затоа, тие очекуваат и конкретни активности во делот на финансирањето. Едно од барањата, посебно на руралните општини, е да со земјоделското земјиште управуваме ние како локална самоуправа, вклучително и распределбата на земјоделското земјиште. Дополнително се приклучуваме и со другите општини, кај што сегашното зафаќање на ДДВ-то е некаде околу 4,5%. Ние бараме да биде 10% од зафаќањето. Од персоналниот данок на доход бараме 50%. Процесот на децентрализација беше тема на дискусија и на заедничкиот консултативен комитет на региони на Европската комисија, каде по ова прашање беше донесен следниот заклучок. Мнозинското мислење на градоначалниците е дека децентрализацијата треба да продолжи, но и во дебатите со представниците од Европската унија, односно градоначалниците кои што ни беа на гости, присутни со своите ставови и мислења, е дека децентрализацијата треба и мора да продолжи, како што и во секоја земја е природно постојано да се случува одредена децентрализација. Токму поради тоа можам да кажам дека Министерството за земјоделство веќе има најдобар тек на настаните во преговорите на ЗЕЛС со Министерството за земјоделство, каде што веќе имаме ние начелни разговори како подрачните оделенија на Министерството да потпаднат во прва фаза под локалните самоуправи. Годинава, за подобрување на условите во општините од страна на државата со околу 7 милиони евра, беа финансирани 117 проекти.